Пред советниците на наредната седница на Советот на општината ќе се најде информацијата од Управниот одбор на ДАФ, а во врска со одржувањето на најзначајната драмска аматерска манифестација во нашата држава. Информацијата е значајна бидејќи треба да даде одговор и некакви рамки во кои ќе се одвива фестивалот, учесниците во натпреварувачкиот дел и другите содржини по кои тој е препознатлив. Освен тоа, 61-то издание ќе го карактеризира и зголемена финансиска помош како од Министерството за култура, така и од Општина Кочани, што само по себе е предуслов за подигнување на нивото на квалитетот од организационен аспект. Инаку, од самата информација засега барем не може да се дефинираат термините за одржување на ДАФ 2020, бројот на учесниците, лепезата на уметнички настани како надополна за целосен впечаток. Во игра се периодите пред крајот на август, во текот на септември, најдоцна до октомври годинава. Во меѓувреме нема информација колку претстави се подготвени за учество на фестивалот, колку се во фаза на подготовка, а колку доправа ќе се одработуваат. Особено што препораката на Управниот одбор е театарските групи да не ги изложуваат своите членови на ризик, туку да се очекаат безбедни термини. Сето тоа значи многу неизвесности и непознати околу одржувањето или неодржувањето на ДАФ, бидејќи многу работи сѐ уште зависат од COVID-19, а тој ниту е предвидлив, ниту некој може да планира што може да се очекува за месец или два.